Владата подготвува одговор на приговорот за предлог законот за употреба на јазиците испратен од професори од Институтот за македонски јазик. Од Илинденска за Канал 5 потврдуваа дека приговорот е пристигнат до кабинетот на премиерот. Во детали ќе се објаснува законот и обсегот на неговото користење. Законот за јазици е приоритет за владата и се очекува да биде донесен пред локалните избори. Председателот на Собранието Тала Џафери и вице-премиерот за Рамковен, Хас Билика, велат дека законот за јазици во најголем дел ќе го заокружи Охридскиот договор. На крајот, со одобрување на законот за употреба на јазиците кој наскоро ќе треба да се прифати, тоест донесе од страна на парламентот, сегашната влада покажува дека сме на прав пат кон реализација на реформите и натамошната демократизација на државните институции. Со последните предложени измени на законот за употреба на јазиците останува, односно поголем дел од обврските веќе ги финишираме во наредниот период. Ке се произнесеме доколку постојат и одредени други прашања, меѓутоа навистина сметам дека работиме активно за да конечно се испочитува Охридскиот рамковен договор. Од друга страна, професорите од институтот се децидни дека со предлог законот се крши уставот и се додаваат измени кои не се предвидени со рамковниот договор. Со издвојувањето во загради само на албанскиот јазик, се занемеруваат правата и се дискриминираат припадниците на останатите народи во Македонија, се вели во приговорот. Проблематичен е и самиот наслов на предлог законот со кој што всушност се имплицира дека македонскиот јазик е само еден од јазиците во Република Македонија. Натаму со наведувањето само на албанскиот јазик во загради, во ставот 2 од член 1, пак во позадина се создава впечаток дека во Република Македонија треба да бидат и или се во употреба единствено македонскиот и албанскиот јазик. На ваков начин се создава дискриминација кон другите граѓани кои што се наведени во амандманот 4 од Уставот, се вели во приговорот. За формирањето на инспекторатот за употреба на јазиците, како што е наведено во предлог законот, професорите оценуваат дека со ова албанскиот јазик се издига над сите останати јазици во земјава, вклучително и македонскиот, кои немаат посебна агенција и инспекторат со вакви надлежности.